Значи, целта секогаш била и ќе остане да пробаме и да го дадеме својот максимум за да победиме на секој натпревар. Што се однесува до овие два натпревари последни, значи, јас како селектор, значи, не ми е доволно само да се излезе и да се одигра добро. Да, секогаш е битна играта, но и ако ни донесе таа добра игра и резултат, ќе биде добре дојден. Што мислам со тоа важно да одиграме ние добро? Затоа што сум сигурен дека ако одиграме на нивото, ако го иземеме само последниот натпревар, кај што беше еден од најслабите наши натпревари против Израел на домашен терен, сите останати го одигравме одлично и ако бидеме на тоа ниво, јас сум сигурен дека победата ќе дојде. Затоа зборам дека и интенцијата ќе ни биде да одиграме согласно нашите можности и согласно со тоа што го покажавме во овие квалификации. Значи, ние и пред натпреварот го знаевме противникот, знаевме со што ќе се соочиме, но пак ќе повторам, нашиот најслаб натпревар до сега и бевме далеку под нашите можности. Затоа не е битен во приказната оваја Израел, него битна е Македонија како ќе излезе и како ќе биде, како ќе се однесува на терен. Значи, не е битен ни Израел, како што не беше битна ни Шпанија тука и никој останат. Значи, најбитна е Македонија како ќе изгледа на терен.